Ало? Мо. Миле? Да. Збориме за ова зградата на МНР. Дали може некако некоја условна, времена, слична, нешто, дозвола употребна да се даде? И ако е за паркингот просторот, да се оди на тоа дека има Holiday Inn паркинг голем тука. За вие после да се селите во старата зграда. Да проверам, а не знам дали има такви услови во планот. Еве, Holiday Inn, рачунајте го. И нешто привремена, ваква, онаква смисла. Нема таква во закон. Или даваш, или не даваш употребна дозвола. Е, па тогаш да дадеш на база на Holiday Inn паркингот. Тој е голем паркинг. Да, ама тоа треба во ДУП да се повика, па да направат измена во одобрението за градење, па после да му дам употребно ти, употребно. Што треба во ДУП да се направи? Па да се повика дека таму ќе се паркира или така. Па ќе се, у ноември ќе го поминуваме па ДУП, така? Ќе се, у ноември ќе се повика. Така да се повика дека може да реши паркирање во мал ринг. Да, ама сега до ноември па треба да чекаме 3 месеци. Па ти сега планот, еве јас се... Ти најде ли простори да се селиш? Да, начелно да, во Петрчево, во Сивуски што се сега, таму ми се најевтини, има простор. Колку пари? Тоа е ке, па ми рече по 10 евра дека ќе ми го даде, вика да пресметам колку ќе ми чини да го, оти не му е направено него, дури трае конкурсот, тој би го правил долу, значи би ставил кошулици и такви работи. По 10. Кога би се преселил ти? Па ја размислував некаде средина на октомври, така нешто, крајот на октомври да се преселам. И ова ноември. Ноември ќе биде ова? Декември. Не било ноември, декември. А на Диво да се селат овие, МНР? Па нека се вселат, че. Вие ќе им направите нешто? Е, музеот на ВМРО, колку време работеше на Диво? Мислам, музеот на ВМРО на Диво си работеше, а? Па не знам дали сега има употреба, ама работеше. Претседателе, пола државна администрација не му се упишани објектите во катастар. Е, па на Диво нека се селат, да? Кој може да ги запре? Ај, ќе зборам со Никола. Ајде. А што може вака да бидат последици? Ако се селат? Не дај Боже нешто ако се случи, не знам, нешто пожар. Некој ако се сопне, скрши нога доле? Не, не. Не знам, пожар да падне зградата, пожар, нешто, да. Такви нешто, па зошто би се селиле без употребна дозвола? Може да падне, да. Нема, вика, тој ќе се смее, вика, нема да падне. Не може ништо да се случи. Не може да го запише во имотен лист, тоа е вака проблем. Што во Ај, со Никола ќе зборам, ајде. Ајде.